ќе дискутираме и за тоа што на големо се зборува во јавноста. Дали вреди Алијанса за албанците да преговара за влегување во влада или воопшто не треба да се продолжат овие разговори и треба да се прекине дефинитивно. Тука сме за да го слушнеме гласот на нашите представници од сите ограноци, легитимни ограноци на Алијанса за албанците, од сите делови на државата кај што функционираме како партија. Во тој случај ќе формираме една комисија, 3 или 5 члена, која што ќе има задача да организира внатрепартиски референдум, значи во сите ограноци, и да седне и да преговара за понатаму дека можеме да разговараме за ресори, за директорски места. Ако не, тогаш овде ја затвораме оваа приказна и продолжуваме како опозиција.